1.500.000 evra му должи општина Велес на јавното комунално предпријатие Дервен. Градоначалникот Аце Коцевски вели дека во 2011-та Советот донел одлука за утврдување на цени кои биле далеко повисоки од реалните пазарни. Долгот започнал да се акумулира од 2014-та година, од кога не е платена ниту една фактура за дополнителни услуги, освен за вода и комунали. За градешните инженери работниот час е фактуриран 800 денари од час, реалната цена е негде околу 250 денари. За геометрите 600 денари од час, реалната цена е 200 денари. Мислам дека тоа била одлука на ВМРО ДПМН во тоа време да испумпува пари од буџетот на општина Велес со цел да создаде предпоставки во Дервен да се вработат што повеќе заслужни партиски кадри и на тој начин бројот на вработените во Дервен најднаш е зголемен за над 100 души. Дел од долгот ќе се плати за да не дојде до утужување на истиот, вели Коцевски. Најави дека ќе бара од Советот на Обштината и Управниот одбор на Дервен вкупниот долг кон предпријатието да се намали за 50%, бидејќи тврди се работи за фиктивни и нереални финансиски обврски. На вештачки начин се создадени и фактурирани многу финансиски обврски на Обштината кои не се реални затоа што тоа не се реални пазарни цени. Испратив допис до јавното комунално предпријатие Дервен со кое ги известив дека Обштината ја прекинува целосно со работката со ЈКП Дервен, освен за тие работи што се неопходно потребни за градот да функционира. Значи, ние веќе со нив немаме никаква соработка во смисла да поправаат клупи, ракофати, да прават и слични работи, затоа што цениве се ненормално високи. Работиме на тоа, на Советот да му предложиме нов ценовник, за да продолжи да функционира се како што било. И покрај обидите на Канал 5, нема одговор на повиците и пораките за став во однос на ваквата состојба од актуелното раководство на Дервен.